Почитувани, добар ден, заедно сме и во емисијата Очи во очи, вие јас и Мухич, а еве ја темата за денеска. Всушност до неја ќе дојдеме за кратко. А ќе почнеме од тоа што еве денеска се одржа седница на Националниот совет за евроинтеграција и беа изнесени ставовите по однос на процесот за евроинтеграција. Заедно ете пред значи од една страна владата, представници на владата, а изнесени пред евроамбасадорот Михалис Рокас, каде што од него имаме порака дека владењето на правото е клучен и останува да биде клучен услов за отворање на поглавијата, додека од наша страна на ова седница, која е велам директно, значи и насловена проширување на ЕУ и реформи, ние тврдиме, вклучително еве претседателот на владата, дека, цитирам, Македонија е меѓу првите што ги спроведуваат реформите за ЕУ, останува само да се донесе изборниот законник. Од Министерството за правда велат нова динамика во реформите со ЕУ како стратешки партнер и така натаму. Заменик премиерот сали реформите и европската интеграција се наша заедничка одговорност и консензус. Тука обединетост, сплотеност, од друга страна пак се чини секоја ситуација во која треба обединување и единство за да се помогне од природни катастрофи или предизвикани, зависи токму од таа нивна поларизација меѓусебна, дополнително ја отвора таа политизација и спротивставување. Така по однос на случајот во Гостивар имаме ситуација во која сега меѓусебно обвинување партиско, практично од сите партии, едни против другите со барање оставки, другите со контра обвинувања и така натаму, но и се чини замена на ресори, давање одговори и анализирање на сосема други сфери и други дејности за кои не се поставени, така да речеме министерот за здравство Клековски сега коментира дека Центарот за јавно здравје не е одговорен за масовното труење во Гостивар, туку напротив одговорноста за квалитетот на водата, како што вели тој е на јавното комунално претпријатие. Значи сега тој од својство на министер за здравство зборува за јавно комунално претпријатие и нивна одговорност, при што не знае ни дали барале, ни дали контролирале, и ја иззема одговорноста од Центарот за јавно здравје, се занимава со други. Во случајот, значи, директно одговорноста е на јавното комунално претпријатие и завршува тука приказната. Вели Клековски, тие како давател на услуга, согласно законот, задолжени се да вршат проверки на квалитетот на водата. Тие пак тврдат дека вршеле, но Клековски со ова им става печат дека се тие кои се одговорни и биле задолжени, а дали вршеле понатаму не се навлегува во тоа. Така што всушност затоа што Клековски велам ја става точката со тоа дека прашањето е дали јавното комунално претпријатие вршело својата работа и сега вие прашувајте се околу тоа. А при тоа не дава одговори на многу други прашања од сферата за која е токму тој задолжен. А тоа е дека јавноста апсолутно не беше навремено информирана за труењето. Напротив, дури токму преку медиумите, ако се сеќавате во петок од 17 јули, преку медиумите почна да се појавува таа информација, па и во емисијата Очи во очи слободна тема почнавме да дискутираме за тоа. Тој на тоа не се отсврнува воопшто, значи ниту дали редовно се контролирала водата од градскиот водовод, прашањето на кое Клековски го адресира до комуналното претпријатие, а велам воопшто, значи здравствените власти и институции знаеле за масовното труење на гостиварци, а 5 дена молчеле. А молчат и сега, значи, се занимаваат. Тоа е само пример, за жал, не е само единствен. Сите со други се занимаваат. И со правосудството се занимаваат, од правосудството пак молчат или со други се занимаваат. А како знаеле, ќе прашате? Па така што директорот на гостиварската болница Емри Бајрами токму за телевизија 24
веројатно и за други медиуми, но јас изјавата не го ја видов и по датум хронолошки, дека уште на 13 јули болницата се полнела со пациенти со симптоми на диареја и повраќање. Цитирам, пациентите започнаа да бараат лекарска помош уште минатиот понеделник, 13 јули. Ние веднаш како болница за ваквата состојба ги информиравме надлежните институции, односно Центарот за јавно здравје, но и Министерството за здравство. Нешто околу тоа да се одговори токму тој кој е представник на тоа, не. Тие тамо тоа комунално предпријатие, тие се одговорни. А вие што сте? Министер за здравство. Така што, значи, епидемијата се ширала со бројот на пациенти се ширал и преминувал во епидемија, се зголемувал всушност, а јавноста 5 дена подоцна дознава најпрво од медиумите, па потоа од институциите. Од Центарот за јавно здравје пак не даваат информации кога дознале за труењето, ниту министерот. Дали навремено алармирале и постапиле. Од Министерството за здравство тврдат, како што кажав, помеѓу другото, дека за труењето дознале на 17 јули и веднаш постапиле согласно законот. На 17 јули во петок, кога дискутиравме, велам, во слободна тема, затоа што веста почна по медиумите да се појавува. Па во тој контекст сега и Министерот за здравство вчера од Гостивар случајот целосно ќе се расчисти, одговорност ќе има. Тоа тој ќе го расчисти или како? Мислам, делот правосудните органи или мисли на делот од МВР? И така натаму, да не се оди понатаму во тоа кој со што и со кого се занимава, а што не би требало да му биде, или што не му е, барем не примарно, или при тоа не давајки одговор токму на многу прашања кои се од сферата. Така и правосудството во таа смисла. Но овој случај, и тоа е темата да продискутираме за случајот Гостивар, кој една прилика, може да се каже, за да видиме, ако не еден во обид, но да се надеваме и не само во обид, туку нов почеток на правната држава. Овој случај, би рекол, изузетно, исклучително е важен, затоа што ја определува и долгорочната позиција на правосудството во Македонија, во која наназад повеќе или помалку имавме и одредени притисоци или учество, влијанија на меѓународни фактори, се едно, модуларна болница и така натаму, па странски експерти доаѓале, па чекаме известувања, па тие не даваат информации, прашајте ја владата очигледно, како Министерот за здравство, за друго кажува, не кажува за тоа што го прашувате и така натаму. Меѓутоа, во последните години, или барем во овој случај, улогата на странците е некако помала, односно на тој меѓународен фактор, што значи дека сега можеме да дискутираме токму за тоа или да ги упатиме сите своји очекувања токму во насока на институциите, затоа што тие, и тоа пред се правосудните институции, би требале да одлучуваат за тоа, пред се нивниот авторитет, а преку тоа како ќе постапуваат во случајот. Со други зборови, како одлучуваат за нивниот авторитет, така што или ќе го вратат, или ќе покажат дека е во прашање политизација на институциите и партизација, каква што гледаме постојано и само добивање на политички поени, како што исто така сега на сите звона се рекламира како здравствените власти најбрзо што може постапиле по вчерашното невреме во Скопје и одлично е се. Ова е веќе во втор план или во прв план е ако може да се добие некој политички поен на сметка на другите. И сега јасно е дека не може ниту се одеднаш, затоа што ништо не почнува од денеска. Се има некоја предисторија, правосудството кај нас по својата неефикасност и недоверба, значи контра, не само неефикасност, туку контраефикасност има и тоа како долга предисторија, така што затоа велам во тие обиди и реформи правосудни, сега имаме и новете, министер за правда и нов министер за здравство, и гледате еден куп други, реконструирана влада, можеме да да дискутираме за тоа дали ова некоја пресвртна точка. Овој случај плюс случајот Кочан имаме нов републички обвинител. Време е да почнеме да го гледаме малку повеќе и го слушаме него.
Дали јавното комунално предпријатие има исклучива одговорност? Дали ќе има одговорност? Не министер за полиција или за здравство да ги прават тие распределби. Не имам ниту ништо против, туку да слушнеме и од тие кои треба да зборуваат за тоа. Што значи, велам, или сосема ќе се потврди и отвори просторот за правосудството да излезе да зборува за тоа што треба да зборува наместо други, но како самостојно независно, или ако не го направи тоа, особено сега со едни два сериозни предмети од кои Кочани веќе дава некоја слика нејасна, може би загрижувачка, дотолку повеќе е пресмртната точка и случајот со Гостивар, но и Кочани, кој велам, ако не го покажа тој нов почеток, не само на хартија, како сме први во реформите, по однос на владењето на правото и правната држава, ќе значи, всушност, би рекол, еден целосен крах на гарнитурата која е моментално и во правосудните институции и во другите, па и на општеството воопшто, затоа што нема што веќе подолу ниту да се оди. Особено по вакви случаи, кои самите по себе како случување не би смееле да се случат. Ниту Гостивар не е природна катастрофа, ниту Кочани. А се и во краток временски период и во апсолутно огромен, особено случајот Гостивар, како може навистина школски пример за масовно загрозување на здравието и тоа како резултат, помеѓу другото, на таа политизација, партизација, неодговорност. Сето тоа е тука за тоа, назначување на кадри, вакви или онакви. Да почнеме 60 91 924 925, повелете, кој ни е прв? Добар ден. Добар ден. Да, убав ден и вам, повелете, добар ден. И па дефинитивно партизација. Народот таму е поделен колку што гледаме. Едни ги бранат институциите и тие што се на власт, што треба да одговараат, други протестираат. И сега како друг што не може никако да го кажете освен партизација. Значи народот е поделен. И не можам да сватам во вакви околности како може народот да биде поделен. Разбирам. Ајде, секој за партија добил нешто и овако. Меѓутоа во вакви екстремни случаи, ова е веќе обид за убиство, не знам што да кажам. Дали овие луѓе, значи што се раководството во Гостивар, дали нивните и они дали уопште употребувале вода, значи за пиење. И тоа треба да се види. Значи, а они ако знаеле 100% дека нивните роднини пријатели и што ти ја знам таму дека не употребувале водата, а другиве требало да се употреба. Значи, за ова треба толкава голема одговорност, не само оставка, меѓутоа мора да бидат и отстранети. Значи, буквално треба да одговараат. Тие луѓе може утре пак да направат нешто такво. Значи, ова мора да има голема одговорност. Не сме да се дозволи, значи, вака да се игра со државни институции. Тоа веќе не знам, или сакаат да приватизираат нешто, па прават вакви работи. Овдека има многу размислување човек, што све да помислим. Затоа што такви, значи водата и воздухот е главно за човекот. И мораат да бидат гарантирани, водата е законски, безбедноста на водата. И мора они локална, не може све на кажија храна и ветерина. Значи не може, мора прво локална. Зошто е локалната? Зошто и земаат пари? Зошто има министер за локална? Зошто? Ондак нека ги нема нив, све нека биде на АХВ. Значи, ако више вие сте превзеле некоја одговорност за плата и функција, онда вие треба тоа да одговарате за тоа. Значи, не може да се дозволите што сакате да правите. И утре да префалите, чекај на АХВ требеше. Не, извини. Значи, тоа Благодарам, поздрав, добар ден, кој ни е следен, повелете. Соговорничке, нас полека постепено не умира, и си чезнеме како риба на суво. Толку имам да ја поздравам, многу во кажа. Почитувам водителу. Сега вие дадовте во воведот, значи што кажал директорот на Гостиварската болница, што кажал министерот за здраво, Засто Клековски. И сега знаете ли што е разликата? Они по локација се лекари, така. Почитуваниот од Гостивар ја кажал вистината, а овој Клековски, братучет на Антонио Милошевски, он завиже
за винаријата. Ако може сега по некој чашче винце, така за крвна слика да се... Тоа е. Такви министри имаме почитувано. Ба како беше она за Хемфри Богарт, па вие вода ли пиете? Пиете виски. Јас пијам виски. И ништо нема ми се случи. Да, ама ја сум малку мрав, да ви кажам. Слушате понатаму, Да. почитувам водител. Можда ми има за приметба кога кажа завчера беше добро е, фала му на Господа, што жива сода некој не се почитувам водител. Видовте ли безбедноста со еден катанец? Стратешки, дали не разбирате, тоа е врв на стратешки објект. Арно, ама, обезбедувањето на потпаровката на владата, на Клековски, на Чизмата, овој и таму полицијата, вчера имаше, нели? За нив има обезбедување. Почитам водителу, јаба нас одиме. И овој брадести, се брадести сега, нека ми извини, не знам дали е овој од еди комета, овој од Штип градоначалникот, па он што не кажа за новата болница, почитам водителу, колку години се чека таа, па ако си имаше новата болница, ќе ги немавме овие проблеми. Почитам водителу, си заоѓаме. Благодарам, поздрав до вас. Сега добро кој каков стил има, ете негово право, нема некои кодекси на не знам, фризура или брада и слично. Може би требало да има. А и дали ви се почитувале, гледате ви овие за етичко однесување коректно, не се почитуваат 2 дена предходно ги носат, а потоа она што сега не објавуваат снимки. Ајде да видиме, ето, да види јавноста. А не, сега не може. А зошто се снима? А зашто не било ниту на Собранискиот канал? Така што се е по потреба. Така што ете, на крајот на криштата пак и добро некој што е дефиниран брадест или избричен сосема. Туку што имаме и такви кои се со 1-2-3 дена брада. Па ни вамо ни тамо не знаете, има заменици, министри и слично. Па тоа е веќе показател поинако. Ова е барем чиста ситуација. Избричен или пуштил брада, па потоа друга категорија, пуштил долга брада, па не знам, па до колена, па и така натаму. Се тоа различни категории и стилови. Но чисти велам барем, да. А ова ни избричен, ни неизбричен. Добар ден, повелете. Добар ден. Да, повелете. Почеток на правна држава или потврда за партизација на институциите? Што ви рекле? Тоа е потврда за партизација на институциите. Ако биде како што уверува министерот за внатрешни случаи, целосно ќе се расчисти, одговорност ќе има, значи правна држава ќе ни заживее. Како се расчисти? Како Кочани што министерот за внатрешни работи дојде вчера да им докаже, да каже пазите што правите. Пазите што зборите. Пазите. Исто како Кочани. Ќе се разводни ситуација, почињаат рибата смрди од главата. Тие испитувања што се водени секој ден тамо, оделе да испитуваат у Тетово. А од Тетово им даваат документ дека е водата исправна. Тоа ни ги чешнат тамо. Тамо не смеат. Затоа дојде вчера тој министер за внатрешни работи. Да. Денеска го слушам господинот министер за здравство. Ако не му напишат, не знае да збори, не знае тоа да го прочита. Наводно не смееле да се јавуваат други доктори, некои инфекциолози, микробиолози, да објаснуваат за оваа работа. Кои се постручни 10 пати од него повеќе. Да. И ова ќе трае вака уште. Еве сега у Валандова е забрането да се пие водата. Кај што ставија капа, капут. Кај што ставија капа, капут. Нема. За 2 години ништо убаво не видовме. Ништо. Знаете што е ништо? Има еден професор у гимназија овде у Скопје, да не ја кажем у гимназијата, нули ставаше. Не ставаше ке нуливи. Единица треба да знаеш нешто. Ви благодарам, поздрав, добар ден, повелете. Ало. Да, се слушаме, повелете. Добар ден. Добар ден. Па, имам исто размислување со претходно, слично, истото скоро. Значи, ова е почетокот, нема да биде почеток на правна држава. Негова ќе се потврдува како
се партизирани суците. Значи, Македонија, да се разбереме, правна држава може да завладее кога во Македонија ќе владеат политички партии. Па ете да видиме тука и солидарност и на партиите и на сите преку овој случај, хуманитарна катастрофа, да се истера до крај без Овие се криминални групи, партии, криминални групи, со не се партии кои за тоа нема чувство, тие се дебели се во мозокот за да има чувство солидарност, нешто. Нема тие тоа. Тоа гледат личните интереси. Тие се доснеше 7-8 дена, моје мисли размислување. Тие се договараат тамо кого да окриват. Затоа се касеше со нивната информација тамо. Тоа се знаело кој бил тамо, што били. Тие се договарале кој да одговарат. Тоа било и тоа се политички се договорено. Наместено е директорката и тие двајца и ќе полежа неколку дена во притвор. Тие тоа го знаат, однапред им е кажено. Сето тоа однапред се знае, тоа однапред им е кажено. Ќе полежа неколку дена, ќе изојде директорката боловање во тамо женски болести, чуварите исто така, некој и тоа ќе се заборави. Мисля, како што рече, во Валандово излагат, веќе таму вода нема. Значи, си излези друга криминално действие од криминални групи, што било ДПМН, СДСМ и ДУИ во Македонија. Криминалците тие владе со Македонија и додека се тие на владење, додека имат поддржавачи како овој од Дресен, што го запоследе на Сари, не за лични интереси поддржавачи како тој од Битола, или тоа Чашка било кој на СДСМ, се додека тоа ќе пати мене. И сега се случува, она се очекува веќе и Кичево Реска да се загаде тоа пато, се изменети трасата, се променет. Благодарам, повелете. Да не спомнуваме сепак други. Туку ситуацијата, независно, ние сме тие кои дискутираме. Повелете, добар ден. Ало? Да, поздрав до вас, повелете. Поштување, господин Исто така, да, повелете. Поздрав до тебе и до сите слушатели и гледачи. Благодарам, повелете. Секоја му чест на последно што збореше. Све дојка се овие три партии Македонија напред нема да пркне. 35 години ја уништија Македонија и ВМРО, и СДС и албанските партии. Тие се злото на македонскиот народ. Ќе помени уште месец два и ќе славиме ние 35 години независност. Што виде македонскиот народ независност? Што виде добро? Од случај до случај, да не спомнам Кочани, да не спомнам ова. Кој векне како се дозволи да се дојде до ова? А се фалеше Гостивар е најмултинационален соживот има. Кој соживот? Па ете, тие се живеат, немаат проблем дури и во вакви предизвици. Немало, сега проблемите исплива на... Кој ги прави проблемите? Правна држава. Никој пат нема да има правна држава дојка се овие три партии. Јас ќе речем пак, ги молам гледачите решење да кажат, а јас го кажам решењето. 10 години да ги снема од политичка сцена. Верувајте за доброто на наредна генерација. Јас сум 67 годишен, сум видел добро и во Титово време и во ова малце, да речеме, добро. 10 години словенците, начинот како се работи, тогаш ќе нема случај ни Гостивар, ќе нема случај ни Бадентер. Верувајте ми, законот како се применува таму. И сум рекол, овие министри што стапна новите, нека одат во Словенија, нека ги замолат, нека им кажат, нека им нацртат словенските министри како се работи, поточно министерот за земјоделие, да ги напред тие неплодни земја што е во Македонија плодни да бидат. Начинот како се работи. Биди поздравен све најдобро. Благодарам, поздрав до вас, добар ден, повелете. Добар ден. Така, да дискутираме за вакви теми, ми се чини и не може да биде ни убав. Па вака, прво да речам дека државата ни е партизирана, тоа не може никој да го порекне, бидејќи сите кои како доаѓаат на власт, си ја партизираат државата, си ја прават како приватна собственост и воопшто не ги интересира дека има поред позиција, има и опозиција од други политички гарнитури кои што треба да бидат прашани, значи или тие политички партии кои се во опозиција да се договарат со позицијата, затоа што се што се работи во државата не е од личените, тоа е од интерес на граѓаните, каде што треба сите да ги уживаме сите права. Животот никој не ни го дал бакчиш, никој нема право да не загрозува
дали со вода, дали со оган, дали со наоружање или било што. Значи, животот е дар од, што се вика, од Бога. Затоа мислам дека одека, значи, кога е во интерес на некоја политичка гарнитура, еве ќе го земам пример сега, да речеме, СДСМ не се сложи, значи, околу изборните закони. И јас ќе ги поздравам затоа што не се сложија. Затоа што прво требаше да постават, значи, кои ќе бидат гаранциите дека тие што се гласа надвор од нашата држава, ќе бидат валидни тие документи. А ние овдека принтери, минтери што немаме уште и пак се прават зубари, значи немаме прави изводи. Па овдека сега конкретниот случај Гостивар, со кој е право некој, значи убацил вода Балкана, што се вика пекали, во двор. Тука, по моје, има некој што се вика во интерес моје, народот да го зараскара, народот да страда, народот што се вика да биде болен. Благодарам ве, поздравувам. Да, моментално се блокирани како изборниот законник, така и ова со изборниот пак од сите. Тука нема потреба од ова кога ќе видите со Бадентере и некако помалку, барем знаете, ете, тие таа страна повеќе ги има, тој принцип е нема гласови доволно и готово. Па еве сега се пребројуваат ВМРО, ДПМН, имаме плюс, па ќе надгласаме и така натаму. Но како и да е, значи блокирани се и за правична застапеност законот и за високо образование, а овој пак изборниот законник, тој пак од секаде е блокиран. Никој тука, значи тоа е тотално онака армирано, може да се каже, секој на своја страна влече. А тоа е најјакото всушност кој ќе постигне тоа на секој од сите страни влече, тоа е најцврсто, не може никој да го разбие тоа. Но во негативна смисла, не може да го реши никој. Еден куп има партии, а секој е контра. И не попушта ни малку. Значи, дефинитивно, не само и партизација и политизација, туку и апсолутно отсуство, и чувство за каква и да ете важности на државата и на општеството и така натаму. Неопходност да се решат работите. Тоа е доказ дека едноставно не функционираат. Механизмите институционални се блокирани. Повелете, добар ден. И тоа многу цврсто. Добар ден. Добар ден. Да, повелете. Видите, во однос на оваа тема, ќе ви кажам дека ако не се направат во оваа Западна Македонија под принудна управа Тетово, Гостивар, Суград, Девар, тамо, ова 35 години е овака, значи, закони, и не може да се јави, значи, гледач од Гостивар, од како овај од Охрид се јавуваат, нешто има здравствен проблем, гледате телефона, дали му се расипа, не може од секој јавување по телевизија, има луѓе од Гостивар што сакаат да се јават, да си кажат макет. А во однос на ова со Гостивар, еве јас апелирам државата да стави управа принудна во Гостивар, Тетово, Дебар таму. Ете, кризен штаб има кризна состојба вонредна и така. Почитува новинар, осетил кризен штаб. Значи, јас многу ми е позната работата со тие работи, и кризен штаб ништо. Значи, таму прашајте ги, одете како телевизија граѓаните да видите дека не функционира, има улични закони. Не функционира ништо законско македонско таму. Ништо. Ова е тоа резултат што не функционира. Сега и експлодира. Значи, никој ништо не функционира. Одете тие како телевизија ќе видите. Значи, замолен сум од граѓани од Гостивар да повикам наши владата да си постави таму принудна управа во тие градови. И да видите колку криминали ќе се откријат од тоа принудна управа. Што се случувало овие 35 години. И тие се така си функционираат, што викате вие како луѓе, како граѓани од сите националности. Ама функционираат некои закони улични, а не оние закони што треба да функционираат за да не се случуваат вакви трагедии. Ова трагедија што се случува сега е последица на тоа што нешто не се превземало и на крај дојде некој таму на функција да стави таму измет во тоа. Срамота е ова што соседните земји што гледаат и што објавуваат што се случува во Македонија. Значи, владата малку нека се освести што се случува во Западна Македонија. Благодарам ве, поздравувам, но добро, велите, не функционирало ништо во Гостивар под знаме за сите.
Меѓутоа, ова токму со водоводот ни покажа дека и тоа како функционира за сите. Иста вода, со фекалии. Немало разлика тука. Што велам го отвора прашањето токму околу тука по однос на заштитата и да разберам, но по однос на загрозувањето апсолутно целосно. Значи, ова е систем без преседан. Ефикасен 100%. Само е прашање што ќе ставите, дали ќе биде, не знам, боен отров некој, дали гасна комора, што како и тоа е. Ова било за, еве, да предизвика ова што предизвикало. Да не усмрти, но мислам, не велам намерно или не, туку апсолутно без каква и да е селекција. Туку велам да било нешто што е загрозувачко, би избило, еве, тип од трагедија во Кочани, како пожар. Да било нешто друго што е, не знам, тип од експлозивно или така натаму, за сите, независно кој е кој. Сите би настрадале. Како што настрадале сите, независно од тоа какво е знамето, сите настрадале, сите таква вода. На сите таква вода им била испорачана. Повелете, добар ден. Добар ден. Да, се слушаме. Дали се слушаме, господин? Да, одлично, повелете. Видете вака, ова е жив доказ или жив пример како се работи 35 години за тешко заробена држава, значи со овие политички партии нигде нема да мрднеме. Ако вие ставате на места и не ги фаќам луѓето како прифаќаат да чисто ради да се пофалат како они успеале во животот да биде директор на предпријатие или директор на ова, директор на она, да биде ја бев министер, ја бев вајмо таму, да нема никаква одговорност, тоа е трчи лажи политиката кај нас се води. Разбирате што сакам да кажам? Значи ова е катастрофа што се дешува. Ова ги слушам овие изјавите и на портпаролката и на сите во владата што викаат ќе има прекршочни пријави. Чекајме прекршочни пријави. Вие труете таму 40.000 народ и прекршочни пријави. Па тоа треба да има тотално кривично дело, што викаат геноцид. Така. И кога пишувате почеток на правна држава, која е правна држава исто ќе ве молам. Јас ви препорачал до вас, еве не можам да добијам телефонот ми прегреан, што се викало да овие стално што комуницираат, кај нас да се укине факултетот со декрет на председателката, пошто и она потекнува од правниот факултет, да се забрани правниот факултет кај нас и да се школуваат луѓе на запад или на исток или на било каде и да се враќаат после по потреба да се ставаат јавни обвинители студии. Кажете ми вие за 35 години кој одговараше од сите политичари, ако ќе го видам портпаролот на оваа институција или на оваа институција, како избегуваат за некои прекршочни дела направени кај општи овие ситни луѓе што никој не ги знае, тогаш толку јавно се истакнуваат као деме кој е направил ова, преземени мерки притвор Дмитров. Кој го спомна Артен Груби? Кај Артен Груби? Кого бре зафркаваат овие луѓе? Не ми е јасно. Толку пријатно. Благодарам, поздрав. Повелете, добар ден. Здраво исто. Здраво, се слушаме. Абе, знаеш, се јави Бране под паролот на го немаше досега. Види вака да кажам нешто за ова партизација на институциите. Некне гледав на една телевизија, вашите колеги имаше дебата со еден млад дечко, не го познам, и уз муабетот го прашува кај било ова, што вика бев у Будимпешта. И таму што правеше, вика, се сретнали со некого и му покажа слика, да, вика, се сретнал со овој господин. Можете да предпоставите со кој. И сега го прашува, вика, што зборевте, како зборевте? Зборевте ли нешто за политика? Не, бе, вика, за политика ние не се замараме. Вика, има партиски војници, партиски институции. Значи, партиски институции кои зима 300, 400 до 500 евра плата, тие вика збора за политика, ние, па зашто зборевте, вика, зборевте за временска прогноза, за шопинзи, за одмори, вика, ние не правиме, ние има кој е платен таму да збори за политика, еве како ние овдека по телевизија. Тие не дојдат, таму вика 20 евра едно кафе, ја ќе зборам, вика, за политика овде да се замарам со луѓе. Друга работа, нели е партизирана институција одчува да поставиш таму контролор, што е ова? Нели е тоа приватизирана институција? Може да замислиш на место кое соси одговорност да ставиш чувар, портир, што беше порано.
Знаете за кого се збори, сигурно имате информации. Исто така и на други институции. Како што рече овој претходниот директор, се фалеле за оваа директорка. Ама таа директорка некој наредил, да сега треба да пее кој наредил за да се уништи ова. Така и за Кочани, така и за сегде. Државата, правна држава, знаеш кад, неката можда и никад. Убав ден да има. Благодарам, ве поздравувам. Па имено, факт е дека во Оптек била пуштена контаминирана вода и тоа траело, не се реагирало, велам и еве наспроти информациите и од директорот на Гостибарската болница дека се зголемува бројот на лица кои бараат лекарска помош уште од 13 јули. Таа била во Оптек. Бројката на заболени всушност е резултат токму на еден вид не толку случаен колку кој како пиел. Со други зборови, таа била во Оптек, послужете се. Секој. Ете ви достапно вие. Се можеле вие, ово и оно, јас се едно, отидете во Гостивар, дајте ми чаша вода, сте отишле кај пријател. Значи, послужете се слободно, дојдете. Како и да е, делегација, обичен човек, што и да е. Така што ова е бројка која едноставно самите, како што не знам, во некој ресторан. Тоа било во Оптек пуштено и траело. Најмалку 3 недели. И сега кој бил и јадело таа храна, па сега така ли треба пристава, па кој му е крив што пиел вода. Но велам, значи, бројката е директно резултат на оние кои конзумирале. Со други зборови, можела да биде многу поголема. Токму затоа што била достапна за секого. Односно за целиот град и пошироко. Не е ова само, не знам, една чешма градска и таму било. Туку е цел систем, апсолутно. И тоа траело, гледате, па тие приказни со хлорирање и слично. Значи, има тука многу таа предисторија. Детектирање дека нешто не функционира. Ајде, ќе истера, ќе издржи, ќе го вратиме, ќе го средиме. И така натаму. А што се чекало? Да видиме, гледаме, дали ќе почнат да се намалуваат заболените. А да ставиме хлор сега и уште се пријавуваат таму. Овие молчат. Здравство и слично. А сега, ама комунално е виновно. А што било со вас? Па комунално е виновно. И така натаму. А правосудство, не, па МВР ќе ви одговори, ќе има одговорност. Па чекајте, судот треба обвинителството да докаже одговорност. Или ќе биде и обвинител министерот. Повелете, добар ден. Добар ден, сум. Да, се слушаме, повелете. Ова нешто ми делува како она со Чернобил. Па да знаете, така изгледа. Се случи катастрофата. Само среќа не радиација, добро, да. Да, истите ќутат. Што знам, не сум од овде. Абе, темни облаци на цела Европа, но не знам, можда се птици, можда кои не се. Ама ако пречутиме, можда поарно ќе биде. Ама белки го поминавме тоа време на едноумие, така да. Ама едноумие, ние збораме за карактерни особини, кој како се справува и кој како е признава вината. Без разлика што си сторил, како си сторил. Времето не е пуштено, ама добро, ајде. Ајде, добро, еве, ајде ова како коментар ваш, нека ви оди на моја сметка. Како увод, сега сум јас истиот гледач исто, пошто имам јас дол увод, како тебе. Да. Ајде, сега почнете, да, добро. Нека не замерат другите, да. Знаеш како ти велиш дека народ е поделен. Да, поделен народот, затоа што никако не можеме да се определиме дали ова е општински, локален проблем или државен проблем. Едни трукат да биде чисто државен проблем и да одговара министерот, премиерот и сите председателката, а другото логиката наложува дека ова е чисто општински, локален проблем е. Така да меѓутоа најчиста работа ќе беше за овие што се јавуваат, ова да беше градоначелник и ше од ВМРО. Тука ќе беше погодок имаше се пука, вака сите гребат, ама со нараквици, не може да догреба докрај. И сега останува дилемата дали овие фирми вакви локални што зависи од судбината на народ, дали треба да си ги земи државата по своје закрило или да остави да бидат овие партиски локални директори што сите се тепат да бидат директори на некоја си комунална фирма и да се фала дека се директори, меѓутоа од одговорност сите бегат.
се тргат на страна. Сега никој немаме податоци директорката. Што школа има, какви работно искуство има. Меѓутоа тука голем дел на кривиците има и тој техничкиот дел. Стари, сигурно во гостиварскиот водовод има некои стари искусни, да не речеме ево инженери или па и работници нека се, и што ќе речат, чекај како ќе пумпаме од таму вода директно во водоводот. Нема логика на сетото. Значи, да пуштиме обвинителство, полиција, судови да решат работата, затоа што не можеме ние. Едни велат 10 години словенците да дојдат, друг вели 10 години стечај. Ова едни, други вели треба во соработка со опозицијата, меѓутоа таа иста опозиција менува име без знаење на тоа. Благодарам ве, поздравувам, инаку еве бонус времето не е само туку така, туку како еден вид заслуга за тоа што дадовте пример на коректно совесно укажување дека времето не тече. А што требаше да речеме јас да го забележам или режијата или да укажат. Значи не се занимававте со други работи, машната ти е таква, ова, она, па нека стои времето, туку кажавте. Не тече времето, дајте јас да зборувам или не. Со други зборови, пример токму на она што ни треба. Детектирање, да, нешто не е во ред со ова, не тече времето, или нешто не е во ред, не те слушаме, или така натаму. Кога така би функционирале работите, наместо, велам, фризурата ти е таква, брадата ти онаква, или ја немаш воопшто и слично, меѓу нив политичарите, без тие меѓусебни обвинувања, би ги решавале. Односно, секој во својот ресор да си ги решава работите. Имало ли барања за анализа, ако имало, дали се реални и релевантни биле издадени, кога биле и така натаму. И секој нормално во своето. Повелете, добар ден. Исто, добар ден. ден. Се слушаме, добар ден. Се слушаме. Повелете, да. Што е сега разликата меѓу Кочани и Гостивар за градоначалниците? Ова е во притворје, така, ова е на слобода. Да, и на позиција исто, да. Исти геренци имат. И на функција, градоначалник таму, и овој вамо, за работата. Тоа е едно. Второ, Македонија, западниот дел се распарчи од СДС Б. СДС бугарите, ја така ги викам Б. Тие го распарчија западниот дел на Македонија. А добро, може подобро како ВМРО што ги вика СДС тогаш. Така, партали го направја и ова сега им се свети постепено. Сега слушам, партизаните биле проблем за балистите, не смеело улици да се стават, не знам шо таму она. Значи, тоа што го правиле за Сан Стефанска Бугарија, со нацистите, Бујар Османи случајно одел тајно да подпишува во Бугарија 300 чуда правише во тоа и никому ништо. И сега пак сака се врати на власт. И овие нашиве кои ќе се врати ќе го подржуваат. Абе таквите метла држава ќе правиме ли, што ќе ти бачила ќе правиме? Негде кози, негде овци. Во самота. Мене не ми е јасно во Гостивар дали некој знаел дека водата е расипана, а се тлее се чути. Дали некој е користел или имале залиха на прајно вода, па после пуштете текалија, нека се полнат цепките. Тука малце треба да мудри луѓе да го преиспитаат тоа, а не да се джавкаат по телевизија, сите знаат дека ништо не знаат. А добро е тоа да разберат дека ништо не знаат, може би тек научиле нешто. Благодарам ве, поздравувам. Едно е сигурно, денеска, вториот ден од посетата на претседателката на Индија, го поминува во Охрид. Сигурно попат застанале некаде, но тоа сигурно не е во Гостивар, особено не да се напијат по една чаша вода, онака по, може би некој локален специјалитет во некоја сладкарница или се едно има таму некој бурек да се проба, па дајте ни по една чаша вода. Веројатно, сигурно тоа го заобиколиле, некаде во еколошките предели застанале. Ете, тоа е разликата кој како поминува, а кој треба да ги реши работите за да не поминува народот така. Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Да, се слушаме, повелете. Па денес, како добро го слушавте Клековски, видовте како човекот се изврши харакири. Иначе,
на македонски Па добро, вас самоутепание. ви изгледа така, не да. Тој мисли спротив. Дека на другите им направил харакири. Не, самиот си прави, пазите, харакирија сам на себе. Добро, контрадикторно го кажав. Тема кажав. за да го прашате господинот Клековски вака. Денеска водата во Валандово која ја забрани за употреба? По чиј извештај? Дали ќе каже? Бидејќи на друга телевизија кажаа вака. Институтот за јавно здравје Скопје ја забрани водата во Валандово од градскиот водовод за пиење, бидејќи истата по извршените анализи е неисправна, а добра е за техничка вода. Сега друго прашање се поставува. Ако пумпите се поставени на 13 јуни, ајде нека исклучи Институтот за јавно здравје колку пати од 13 навака има вршено анализи и што покажале анализите да видиме. Бидејќи он вика не е одговорен Институтот за јавно здравје. Па кој е одговорен? Баба ми од гробишта. Па комуналното предпријатие. Па комуналното зима мостри, ако нема своја лабораторија, ги носи во Институт за јавно здравје или во приватна лабораторија да направат анализа. Ајде да ги видиме анализите. Зошто ги кријат анализите? Колку пати е вршена анализа на водата во критичниот момент, да ми кажат? Гледате ли како се врши партизација на случајот? Да се заштитат нашите. Па поентата е тоа, дали е на штета на случај, дали ќе видиме затоа правна држава, разврст. Па тоа го кажав и вчера и денеска ви го кажувам. Проста работа, нека исклучи Институтот за јавно здравје или кој врши на анализа, нека кажат од 13 како се вклучени пумпите да бризгуваат фекалии во системот, колку пати е вршена анализа на водата, што покажале анализите. И готово, решен е проблемот. Така ќе добиете втора одговорност дека овој проблем е и локален и државен. Затоа што државната институција, ако може во Валандово да забрани употреба на водата, зашто не забранила во Гостивар? Да, благодарам. И така е да што кажавте, харикири не може на друг, туку на себе, како самоубиство. Не може самоубиство на друг да му се направи. Но мисле во таа смисла, она што велат, што мислиш дека на некој му правиш, може сам на себе си правиш или како и да е, што на друг копаш или има многу такви се едно. Или си мислел добро си правиш, а лошо, како и да е. Сега зависи кој што како мислел и што постигнал. Добар ден, повелете. Добар ден. Да, се слушаме, повелете. Македонскиот народ си прави харикири на македонската држава. И тоа со години уназад. Еве, се кажува на тоа. Се кажува на тоа. Сега замислете, кога бе стомно подеше виски, кога ја давам од 6 до 7 илјади, до 10 некојаш за лекови, па зашто да не дадам и 2000 за едно виски, кој ќе опијам 3 месеци? Или за еден јегер од илјадарка. Ништо чудно нема во тоа. Па да си дозволиме малце да живееме, ама немаме на момент да зборуваме за такви убави работи. Так. За нешто убаво да се напиеме и убаво да си кажеме. Па да кажете сте биле во Гостивар да се прошетате, сте ручале, сте пиеле убава вода там. Среќа што не бе сега. Так. Инаку сум била, мојот дедо од Секрвата е од Джепчиште. И сум била и во Джепчиште, и во Тетово, и во Гостивар. Мојот сопруг е од тој крај родом по И убави прекрасни региони, да, Почар планина и Наврова. Човек што потекнува од таму. Да. И ја ги сакам тие луѓе, не е важно од која вера и нација. И го сакам тој крај, затоа што мојот син носи крв и гени од таму, од Почар планина. Секако и од мене, ама и моето село е во една планина, а друга прилика за тоа. Знаете, ова е трагична состојба, вака да речам. Да се помолиме на Бога и на Господа да нема последици. Ако има последици и ако вистина ова дојде до на С хепатит, не дај Боже што ќе се случи со цело население во Гостивар. Малце иронично ќе кажам, меѓутоа свињарските фарми да чуваат свињи, затоа што сум чула дека во Америка од прасиња вадат црнџигери и пресадуваат на луѓе. Не дај Боже, и ја имам некои проблеми со црниот джигер, може и мене тоа ме чека, да не даде Господ за никого, па ни за мене, ама да не даде Господ и да се молиме граѓаниве да поминат само со овие последици. А виновни се сите што подкрепуваат под партиски. Да, иронично, саркастично, како црн хумор, но ете, особено тие кои не стојат финансиски, кои знае како добро, па ако ништо друго да не име криво, ако не одат на одмор, еве, да чекаат сега да не ги снајде нешто, барем подобро ете, што и ќе оделе на одмор. Да не даде Господ секако, но на вистина тука се дополнително сите тие и психички предизвици, оптоварувања,
дали и како ќе се одрази понатаму и каква ќе биде таа клиничка слика. Дотолку повеќе е битно сето ова за што дискутираме, таа правна држава на дело да се покаже. Од секоја институција, почнувајќи од лабораториските анализи, комплетниот список, бројот, популацијата на бактериите и ризикот од која што може да се добие, колкаве да се направи таа анализа, однапред да се биде подготвени за сите тие сценарија и реално да се предвидат и спречат. Благодарам, ве поздравувам и ви посакувам пријатно попладне. Централниот дневник е во 17 часот, повеќе детали и околу оваа тема во него. Довидување.